Земјоделците кои сакаат да го осигурат родот треба до крајот на овој месец да поднесат барање до Министерството за земјоделство. Државата субвенционира 60% од вредноста на полисата и тоа за површина од 10 хектари со лозови насади, 2 хектари со градинарски и 20 хектари за житни култури. Покрај барањето за повраток на средствата кои се доделуваат од програмата за рурален развој, потребно е и полиса која се издава од осигурителната компанија, велат во Агенцијата за потикнување на земјоделското производство. Но колку земјоделците практикуваат осигурување на своите имоти? Па треба, ако не треба, ма немат навика. Немат навика, се тоа е. Или се услови добри има, се има. Осигурување добро е, добро е, таа шум дава да државата нешто помага, добро е. Освен од град Пожар и Гром, посевите и производството, земјоделците можат да ги осигурат и од пролетен мраз, поплава и луња. Оно дава само ако скаца градот, друго не дава пожар, ако запал некој тоа ништо не плаќа. Агенцијата за подршка на земјоделското производство до сега реализираше над 1000 трибини во исто толку села за да ги запознае земјоделците со субвенциите што државата ги дава при осигурување на земјоделските имоти. Се надеваат дека 30% од вкупниот број на земјоделци кои побаруваат субвенции ќе ги осигурат имотите. Ланската година државата издвои над 25 милиони евра за оваа намена. Максималната подршка изнесува 150 000 денари за едно земјоделско стопанство. Од оваа година за прв пат имаат право да поднесуваат и сточарите. Осигурителните компании за нив нудат пакети за угинување на домашни животни поради болест, несреќен случај и принудно колење.